Мене повторно во студиото на Македонија денес морам да ви кажам дека тука е супер позитивна атмосфера. Ти сме навистина многу добро расположени, затоа што имаме така супер позитивен гостин во нашето студио, кој што освен доброто расположение ни донесе и многу Рубикови коцки. Верувам дека сите вие дома барем имате по една Рубикова коцка и губите време и седите се нервирате да ја наместите, да ги сложите сите бои да бидат подеднакво исти. Оваа што е во мојата рака е наместена, но немојте да верувате дека јас тоа го имам направено, затоа што сигурно доколку ја растурам ќе ми требаат неколку дена да ја вратам вака во оваа форма, но тоа не е проблем за нашиот денешен гостин во студиото, кој што со уживање навистина многу бргу знае да ги намести сите Рубикови коцки. Има само 8 години и веќе руши навистина голем број на рекорди кои што и самиот тој ги има поставено, но и некои други кои што ги имаат пред него поставено. Неодамна беше на натпревар во Софија, каде што успеа да ги воодушеви сите, да се надмине сами од себе си и секако да си постави пред себе уште многу предизвици во совладувањето на местењето на Рубиковите коцки. Да не должа многу, навистина сакам да го погледнете и да го видите во нашето студио. Нашиот 8-годишен Ѓорги Чешмаджиевски, кој што навистина ужива во местењето на коцки, а заедно со него секако и неговиот татко Ристе. Добар ден и добре дојдовте. Добре дојдовме. Како се Ѓорги во нашето студио? Добар, одлично ми е. Одлично ти е, тука се твоите Рубикови коцки, штом се тие во твоја близина, мора да си добар. Да, се ми е добро. Се ти е добро, ова е наместена пирамида Рубикова коцка. Искрено да ти кажам, јас пред да те запознаам тебе, знаев само за една Рубикова коцка. Што она што ти ја велиш, е, 3x3. И толку, не знаев дека постојат други форми, други видови, но ете, ти во твојата колекција имаш навистина голем број на Рубикови коцки. Кажи ми, кога ти прв пат ја запозна Рубиковата коцка, како, ете, може би игра. Е, па некој ден во 2015 најдовме на бевме во Грција и отидовме нешто си купиме и најдовме на коцка поголема од како поголема од ова за 2 евра, викавме ајде да си ја купиме таму, ни беше многу интересна. И јас ден по ден по ден само си ја мешав и правав да наместам. И така што живееш на плажа. Ама максимално ќе можев една страна да направам. За цел ден? Да. А сега тоа можеш да го направиш за многу кој со време? Да. За колку секунди? 1, 2. Стварно? Да. Додека ја му кажам на татко ти добар ден, Ристе, како си во нашето студио? И една страна, бам. И готово, веќе си ја наместил. Ристе, навистина имате син кој што успева со својата позитивна енергија да ги воодушеви сите околу себе. Веројатно ви е доста забавно дома, кога на сите страни имате Рубикови коцки и тој, како што и кажавте, самиот се нервира кога ги гледа да не се наместени. Па да, интересно е во врска со коцките, навистина интересно. Инаку другите делови од детството апсолутно се исти како и ке сите други дечиња и тој знае да се изнервира и за секојдневни теми и така натаку. Меѓутоа, сепак коцките му се апсолутно доминантни во целото слободно време кое го има надвор од училишните активности. Се трудиме да биде училиштето на прво место. Да. И ако се бориме малце тука, некако коцките се училиштето, ни се тука негдека. Меѓутоа, сепак коцките се доминантни сега. Во секој случај да, барем мете едно од ретко дете кај нас во Македонија кое што можеме да го запознаеме, има ваков талент и ваков хоби да покрие часовите кои што во училиштето ги има, се занимава со местење на Рубикови коцки и тоа веќе успеавте да го пласирате и да го расширите и надвор од границите на првенствата каде што се организираат. Секојдневно има ни светот вакви надпревари за Рубикови коцки, за жал кај нас во Македонија се уште нема организирано надпревар, но ете, вие бевте во Албанија, во Софија, каде што успеа да се представи Ѓорги во едно навистина добро светло. Па, оваа година го качивме нивото на играњево. Иначе, Ѓорги, со некои 7 години почавме по овие турнири да одиме. Во оваа година, мислам. Сепак беше игра и се уште игра за него. Неговите години го дозволуваа тоа да биде игра. Меѓутоа, кога приметивме дека сериозно е добар, да кажем, иако он не убедуваше цело време дека е добар, меѓутоа, ние сепак како родители, нели, како игра го доживуваме. И кога сфативме дека сериозна станува работата, пробавме да најдеме каде има турнири во околинава, бидејќи кај нас немаше и се уште нема. И стигнавме до Албанија, Тирана и Софија, тие беа најблиску. Бевме и тој беше најмал учесник и на двата турнира, а постигна одличен резултат и на двете места. И тоа во конкуренција таму се со сите заедно да, во возрасти. Да, конкуренција нема старосна граница, значи таму се од дечиња најмали, ете колку Ѓорги беше најмал 7 годишен, до имаше над 50-ина години, исто влюбеници сериозни, мислам кога ќе ги гледат од страна, веројатно како Ѓорги ве изгледа исто, иако имаат 50-ина години, бидејќи тие навистина се влюбени во коцките, значи
во смисол на носат алки со коцки, маички со некакви коцки, така да тоа е наистина интересно да се види од страна. Да. Ѓорги, дали кај вас во домот е се во знакот на Рубиковата коцка? Сакаш ли ти исто така како што кажува твојот татко да возрасните луѓе носат алки со коцки, да имаш можеби? Така. Епа јас имам една маица со коцка. И сакаш така да биде се со коцки? На секоја такмичење ќе ја носам. Ја носиш таму, да. Еве, тука во нашето студио има неколку Рубикови коцки. Ова се дел од твојата домашна колекција која што ја имаш и која што сакаш секојдневно да ја средуваш и да ја местиш. Каков предизвик ти се овие, еве, ова во средина ја гледам така како округла коцка која што има навистина многу страни, која што треба да се... Ама еднаквиот бројот на страните е 12. Бројот на страните е 12. Да. Дали ти имаше желба да отидеш надвор некаде или со некој други кој што местат Рубикови коцки да се натпреваруваш и да видиш дали навистина можеш да ги победиш сите околу тебе? Епа има некој што се побрзи од мене. Но тие долго време се натпреваруваат и тренираат? Да. Имале некој што имаат како 20 такмичења оделе по 20. Еве те гледаме сега на натпреварот во Софија, како ете го завршуваш она што го сакаш и рушиш еден од твоите рекорди. И сега еве ти потрима. Момчето до тебе сака да препишува веројатно. А е па другото момче, момчето до мене исто се викаше Ѓорги како мене. Да? Да. Запозна таму нови другарчиња? Да, имаше неколку од соседните земји. Да. Ти зборуваш перфектно англиски јазик и можеш да се разбереш со сите кои што беа таму. Како го научи англискиот јазик? Имаш 8 години, перфектно зборуваш и можеш да се разбереш со сите. Од YouTube. Од YouTube? Таму ги учеше техниките за совладување на Рубикови коцки? Да, секој ден понекогаш си гледам нешто, си гледам за такмичење, гледам разни такмичења, гледам како вежбаат, како такмичење дома, си прават како, си става таймер за местење за меко и за времето. Така. И така и со за покривање коцките и си го мешаат коцката и се ја оставаат во покривот и кога се ги се го отворат ќе си местат. Да, имате правила во надпреварите, кога ги добивате Рубиковите коцки, тие се покриени за да не може да ги ги гледате. И колку време имаш да ја погледнеш пред 15. Да почнеш? 15 секунди. Да. Што е она што забележуваш прво во растурената Рубикова коцка за да знаеш како потоа да ја наместиш? Е, па гледам... Ке ни откриеш ли? Да ти окријам. Па, не знам да ми откриеш, може би јас потоа ќе знам да наместам. Ајде, сега ја растураме. Еве, сега еве божемски покриена. Божемски не ја гледаме, така да. И после вака и гледам како да се намести вака. И гледам лесното, најлесното што може да се направи. Еве, како може да го направам крстот и сега после. Се прави, едно по едно вака се прави. Добро. И целото, ова целово ќе мора после да ти се намести. Добро. Вака. Аха, и веќе сме тука пред крајот. И сега сме, на англиски се вика last layer. Аха, последниот степен, веројатно. Оке. Па после... Се користи алгоритм за да се намести цела коцка. Ете, браво, Ѓорги. Значи, има некоја формула која што треба да се следи за да се сето тоа намести, а ти тоа навистина многу брзо го правиш. Ристо се обидували дома да ве научи вас да правите, да ги местите Рубиковите коцки? Па, се обидува, ама неуспешно. Да. Генерално и сам вика дека не е добар учител. Веројатно и со годините може би ќе стане добар учител, ама сега за сега не е. Нема трпение да објаснува нити на неговите другарчиња, не му е јасно како може да не знаат да решат коцката. Како да е тоа секојдневно едноставно? Да, тоа е нешто, да, доживува дека тоа е прилично нешто едноставно и дека би требало сите да имаат интерес и да ги решаваат. А другарчињата негови се радуваат на една страна или можеби две страни да воопшто ги решат, а не за брзо решавање. И ете, тоа му е негови интересно и уште повеќе му дава ниво на значење дека е различен, дека нешто повеќе знае од другите дечиња. Тоа е тоа. Да, на тој начин си како... Не знам, јас не знам да решавам, значи коцки, ние него, по ниједен остав него силуваме некако да решава коцки,
Така да, буквално е љубов и тука нема ништо друго. Да, љубов на прв поглед. Да, на прв поглед е. Виновен одморот и првата рубикова коцка од 2 евра. Сега имате навистина многу рубикови коцки. Кај нас во Македонија ретко дека може да се најдат вакви форми, што значи дека Чичко Али ви ги испраќа редовно. Па, главно ги нарачуваме од различни сајтови, меѓу кои така, ети, и од тој сајт, нешто има и специализирани сајтови за коцки. И тоа е најголемиот проблем е што е релативно долг е транспортот или е многу скап доколку нешто брзо со овие побрзи транспортни модели на пошти. Така да ги чекаме по 2 месеци може нека коцка да чекаме, а на дете кој ќе му кажеш дека е нешто купено, ама ќе стигне за 2 месеци ќе го добие, малце е проблематично, нели бидејќи он сепак како играчки ги доживува и сад новата играчка е купена, ама ќе дојде за 2 месеци. И малце е тоа. Или имамо, меѓутоа, ете, некаков направихме некој базична, имаме основа за коцките. И сега и кај нив има градација за по-квалитетни, за по-добри времења, веќе има. Дури веќе најновите коцки се со магнетчиња внатре, кои што овозможуваат полесна ротација. И са, тоа се детали, некои не важно. А многу се тие скапи. Во секој случај се и по-скапи малку, да ги имаш секоја форма. И да по-скапи, по-скапи, по-скапи. Да, ја представувате Македонија надвор од границите. Колку имате поддршка во однос на тоа, ете, имаме дете кое што има навистина исклучителен талент, кој што може да не престави да ги сруши рекордите, да биде еден од најдобрите. Имате ли некоја поддршка за сето тоа? Сепак се финансира самото натпреварување патот, има трошоци? Па, не, во принцип не. Мислам, за многу поважни работи во Македонија нема поддршка, па не е за ваква работа. А не е ни страшен некој трошок голем. Сега ние гостувам, одиме кај што бевме во соседниве држави, да кажам што може со автомобил да се патува, што ни е близко. За подалеку апсолутно мора поддршка да имаме некаква, бидејќи не сме во можност, мислам, значи мора патување со авион, или сместување и така натака. Инаку такмичења, надпревари вакви има по целиот свет. Обично за викенд се по 20 до 30 има секој викенд на секое место од земјинава топка, на различни места, нели секоја недела. Значи може да се гостува на други места, меѓутоа тоа се сеа за сеа можностите. И желбата е секако да има еден таков надвор или овде кај нас. Е голема за таа, едно момче, ве се го поздравувам, Александар од Скопје, пробува да направи контакт со организацијава, мислам остварен е контакт апсолутно и на нашите надпревари пробуваме да видиме што ќе биде. Се надевам, може би, до јесен ке има некаков резултат, да имаме и ние едно на ваков, мислам, ваков надпревар и да ги анимираме дечињата, бидејќи генерално јас сметам дека е интересна активност за децава развивање на мозочињата нивни. Дефинитивно. Еве, во Бугарија, ако бевме, например, он имаат супер анимирани дечиња, неколку Јорги мали, меѓутоа, да речеме, од 10 до 15 години, тоа е баш стотина деца имаше на таа возраст кои што сака да постигнат. Без разлика на резултатите, не е ни секогаш важно, него своето време има окупирано со решавање на одредени проблеми, нели што е. Да, го става во функција мозокот и секако делува многу добро врз развојот на детето. Јорги навистина е темпераментно дете кое што сака секогаш да ги намести коцките и освен ова има друга љубов за која што ете сега ќе позборуваме, тоа е пливањето. Успешен е исто и во базенот, во своите дисциплини. Па Јорги, што е поинтересно, да пливаш или да местиш рубикови коцки? И двете се интересни. Кои се твоите желби во пливањето? Сакаш секако и таму да срушиш некои рекорди? Моето прво такмичење во пливање сум добила на добро време, што ми беше 54 секунди. Ми беше. Колку често тренираш пливање? Кој е твојот тренер? Може ли да го поздравиме Брацо. Сега? Брацо. Да. Ке го поздравиме Брацо и во секој случај секако верувам дека и со своите другарчиња таму успеваш да се рекреираш, да уживаш во базенот. Сега си на распуск, како ќе го поминеш ова слободно време? Ке ти недостасува ли училиштето? Ќе морам и да пливам и на распусти, плюс и ќе морам да пливам. Да, ма затоа кога ќе отидеш на море, па прв си таму и уживаш во пливањето. Да. А додека се сончаш, веројатно под сенката, си месиш рубикови коцки и кое како ама те. Ама ќе пазам да не ми падне во песокот. Да, затоа што после тешко се врти. Се врти, да. Дали сакаш сега да направиме еден предизвик, ти да ми одбереш коцка некоја од овие што се тука, јас да го клучам таймерот на мобилниот и да видиме за колку време ќе го наместиш. Може. Ајде. Пирај ја ти коцката, јас додека најдам овдека, ја додека го најдам тука таймерот, ти сигурно дека ќе ја наместиш веќе и коцката. Кажи кога си спремен, режија, дали сме ние спремни да го погледнеме секако овој предизвик. Сам си ги растура, сам си ги мести, ја оваа не ја мрднав, затоа што ако ја мрднам, нема да знам да си ја наместам. Три по три, така, различни категории на коцки. Да.
7 срушени рекорди на последното натпреварување во Софија. Очекуваме некој друг натпревар, каде што ќе може секако Ѓорги да не представи во една навистина исклучително добро светло. Подготвен? Да. Чекај, ме се исклучи телефонот. 3, 2, 1, сега! Секунди. Дали е тоа добро време? Да, тоа ќе ми беше новиот рекорд. Ете, во Македонија денес успеа да го постигнеш новиот рекорд. Колку често дома вежбаш? Неколку минути вежбам. Или неколку сати. Знаеш, да седнеш и да почнеш да си ги местиш сите да, коцка. Да, понекогаш вака. Си мислам која коцка да си вежбам и си мислам која коцка си ја земам коцката, си вежбам и после друга. А така кој ти го мери времето? Па имам таймер на компјутерот, со тастатурата ми работи. Значи стискаш тастатура, почнуваш да мислиш, гасиш тастатура. Да. Браво, Ѓорги. Што друго сакаш ти да правиш во слободното време? Што е нешто е те умилено кое што тебе ти го прави дено да ти биде поубав. Излегуваш со другарчињата, се дружиш? Да, понекогаш. Играш фудбал, ке гледаш светско денеска почнува? Па да, ке одам на Баскерфест денес. А ти на Баскерфест ке одиш? Да. И утре ке одам. И утре, за добро. За цела значи, недела ке одам. Можеме таму да те видиме на Баскерфест. Ристо, ке има ли време за фудбал гледање? Ке има време за фудбал, иако и јас не сум најголем фан на фудбал, да речеме ракомет ми е поумилен како спорт, ако веќе треба да се гледа, ама зато светско е апсолутно. А ти дали одиш да гледаш на превари на ракомет? Навиваш ли? Да. За кого навиваш? За Вујко ми Дамјан се вика. За Вујче Дамјан? Да. Да, Вујкото ми е умилен другар и е тренира во Вардар и така. Так, имаме ли друга коцка која што сакаме сега за предизвик во емисијата да ја наместиме, да видиме дали ќе можеш и никој... Може пирамидата да ми е дадеште. Пирамидата да ти? Можеме пирамидата, далеко ми е. Еве, ке пробаме ова. Ајде, исто интересна коцка. Необична коцка. Да, еве, пробај скјуп. Окей. Чекай да растуриме прво. Растуриме ред... само прво. Може сега? Може. Ајде, 3, 4. Епа, ја не можеш ни да го изгасам ти колку брзо намести. Некаде околу 5 секунди. Имаш ли омилен кјубер, така се викаат сите оние, кои што ги местат рубиковите коцки? Филекс, земдекс, беше во Австралија. Сакаш да го запознаеш еден ден? Да. Колку еден ден сакам да го видам и ќе плач и ќе се срамам да дојдам до него. Зашто да се срамиш, ќе одиш и му кажеш, јас сум Ѓорги? Епа... Дали од него учиш? Го гледаш на YouTube? Епа да. Има туториали? Гледав која е најдобрата коцка за местење. Дали кога ќе пораснеш, сакаш да бидеш нешто друго, освен ете кјубер, како што велиш ти? Што би бил кога ќе пораснеш? Да правам масажа. Масажер да бидеш? Да. Добро. А кажеме, кој ти е омилен предмет на училиште? Дали математика може би? Математика ми е наомилената. Интересно ти е на часовите по математика? Да. Ристе, ете, дете кое што навистина напредува многу повеќе него во однос на возраста која што ја има, веројатно дека некогаш најде му биде здодебно и на часовите, затоа што знае течно да зборува и англиски и да чита. Како ги поминува часовите во училиште? Дали е доволна оваа програма за него? Во принцип, би сакал да има некаква програма. Мислам, генерално, мислам дека школството мора да напредува, како и сите други сегменти на обштеството. И за сите дечиња кои што имаат некаков афинитет кон што било, вклучително е нека и ваков афинитет, кој што може да се вклопи веројатно и во наставата, геометријски тела, има пирамида, коцка и така. Тоа е тоа, школскиот систем е тој што е, тој го посетува нели регуларно и тоа е тоа. Да. Мислам како за сите други дечиња така. И сега сега послова пирамидата иде. Јас пирамидата пробувам да ја растурам, мене ми иде тешко и да ја растурам, а не па да ја наместам во секој случај. Еве ќе ја растуриме и секако јас ќе се обидам некако да ти ја испратам таму до твојата масичка за да си ја наместиш затоа што изгледа дека ти е предизвик. Има ли некоја рубикова коска која што ја гледаш а сакаш да ја имаш а кај нас ја нема? Јас многу сакам да најдам некоја коска што е многу чудна и сакам да пробам да ја наместам сам. Ова нели е тука чудна што е во средината? Има ли почудна од неја?
Има уште почудни. Има уште почудни. Има да. Како има како 7 по 7 верзијата. Да. Одлично, навистина интересно хоби и навистина ете, убав предизвик за децата кои се можеби сега на распус не гледаат, да пробаат и тие со Рубикови коцки да се анимираат во текот на денот, ајте да има и конкуренција за Ѓорги во Македонија, доколку се организира некој натпревар, има ли некои другарчиња кои што исто така сакаат да метат Рубикови коцки во твоето училиште? Епа... Не знам, никој нема тако, никој не сака да знаат. Не ги интересира тоа, а секако и ти не сакаш. На некој само интересираат. Добро, еве, имаме уште само многу малку да го завршиме денешното дружење во Македонија денес. Мене ми е навистина чест и задоволство што бевте. Риста, се надевам дека ќе ја следите состојбата со надпреварите во регионот, барем онаму каде што може да го испратиме. Ѓорги, доколку има тука нешто, нас ќе ни биде чест и задоволство да бидеме дел од случувањето и да проследиме ете, за прв пат таков натпревар во Македонија. Во ваша организација, секако тука Александр, кој што го споменавте, ќе се заложи за еден таков натпревар, да може Ѓорги пред домашната публика да се надпреварува. Се надевам, нека имаме можност, тоа е најголема желба и на Ѓорги, а мислам дека е добро и генерално малце се отрнеме од сите политички настани, ова е баш нешто релаксирачки за сите дечиња, бидејќи голем има полет генерално и во светот, а и во околниве држави, кај што бевме на помлада популација, значи не толку колку Ѓорги, ама малце поголеми дечиња, што би можеле да се вклучат и е интересно како хоби, може би малко се тргнат од компјутери, таблети и така, ке малце ке решаваат некакви проблемчи. Убав начин за напредок и развој на децата. Да. Ѓорги, ти благодарам што денеска беше дел од Македонија денес. Се надевам се чувствуваш убаво и повторно ќе ни дојдеш во студиото. А пирамидата да ја наместам? Пирамидата може да ја наместиш, еве драги гледачи, јас ќе се обидам да ја испратам пирамидата до Ѓорги. Е, така. Ќе ја намести Ѓорги за самиот крај на разговорот пирамидата. Јас ќе ви се заблагодарам што бевте дел од денешното дружење и се надевам дека ќе имаме можности, можеш да почнеш да ја местиш пирамидата. А таймерот? Ајде, таймерот, само да не накара чичкото од оздоле во режијата дека пробиваме со терминот. Ајде, чекај, ете, ќе ме караат мене за тоа што јас не знам да... Ете, ајде, 1, 2, 3, сега. Колку време ни треба за пирамидата да ја наместиме? Дали чичко Сашко Коцев од оздоле ке се љути? Нема да се љути, затоа што ретко имаме вакво дете во студиото. Опа, 12 секунди отприлика. Добро е, така? Добро. Драги гледачи, јас се надевам дека уживавте во разговорот со Ѓорги и неговиот татко Ристо Чесмаджиевски, кој што денеска беа дел од Македонија денес. Се надевам дека можеби некои од маркетинг агенциите и компаниите поголеми кои што сакаат да го искористат Ѓорги во некој промотивен нивни дел и некоја кампања, ќе искористат овој навистина убав и необичен талент кој што тој го има. Не секој дете знае на ваков начин да ги мести Рубиковите коцки. Можеме ли да те видиме на некоја реклама? Би сакал ли? Да. Да, ете. Поттик за сите оние кои што сакаат нешто креативно во своите рекламни кампањи. Ви благодарам уште еднаш и се гледаме во некоја следно издание. Драги гледачи, ви благодарам и вам за вниманието. Се враќаме во студиото по вестите во 10 часот. Значи, са 2 минута чутиш и само грготиш то. Океј. Ета ме да ти кажам. Чукнула сам мало ауто, возачево целу страну. Долази на моја мама вечерас на вечеру, а ја ќе да обучам нову халину коју сам купила, мало и скуплен, мислам си ушла на дозволен минус. Волим те. Ето е добро. Погледај ме наш на рич. Погледај, шарпланинац. Ставио се крем за самопотамњивање. Па што ставиш ту, бре? Кога спиеш како херој, имаш херојска сила да бидеш свој. Новиот Hero наддушек од Дормео е тука, со гарантирано најдобрата цена до сега. Ваш ќе биде со 50% поплус за само 2990 денари. Нарачете веднаш и добијте го својот херојски сон. Република Северна Македонија, дали е тоа заедничкиот пасош што Скопје Атина за влез на Македонија во НАТО и Европската Унија? Јас како граѓанин и како човек ќе продолжам да бидам македонка и тоа никој нема да може да ми го негира, а ќе бидам министер за одбрана.